Во овој момент сум скептичен за инвестицијата заради ова што Да, колеги, ќе ве молам, господа. Па дајте ве молам, ние дискутираме за некоја сума од 2 милиони евра, а нашата фирма остварува профит од 42 милиони евра месечно, а понекогаш и неделно. И мислам дека за таква цифра од некој си 2 милиони евра, па тоа спаѓа во сферата на материјалните трошоци, не треба да се дискутира за таква сума. Мислам дека колегата Миле, забелешката му беше општа ради ситуацијава, инаку стварно ние сме фирма која што троши 7.000 евра за кафе месечно, нали? Ние трошиме 1700 евра за тоалетна хартија и 1000 евра за течна палома во западниот дел у Македонија, така да овие 2 милиона кажано со јазикот на народот за нас се нали пичкин дим. А покрај тоа, странските партнери го бараат тоа од нас, колеги. Апсолутно се согласувам. Апсолутно. Зошто не прекинуваш? Јас извинувам што ве прекинувам, водоводжијата доаѓа веќе 10 пати и гумичките што не ги менјаше во ВЦ треба му дајме 200 динари. Не знам што му кажам. Што да му кажеш? Кажете му дека материјалните трошоци не се усогласени со фискалната политика на годишно ниво, тоест не се избуџетирани така да секоја неконтролирана интервенција во ребалансот на буџетот може да доведе до диспропорција помеѓу Светската банка и Меѓународниот монетарен фонд. Јасно. Тоа ќе му кажеш. Што да му кажам? Иде влегуве више. Акцентот, драги колеги, треба да ни биде на глобалните инвестиции. Дај ќе ве молам со фискални трошоци секојдневни, материјални. Апсолутно, па тоа е само... Забелешката балца ми беше, може... К15!